Заврши пресконференцијата на Цивил Центар за Слобода, од каде денешниот ден го оценуваат како тежок и напнат. Од набљудувачите на теренот избирачките места ширум Република Македонија до сега пристигнале околу 550 извештаи кои што се однесуваат на нерегуларностите кои што до сега се забележени за време на гласањето на денешните предвремени парламентарни избори. Од Цивил Центар за Слобода велат дека ситуацијата со избирачкиот список и понатаму е во алармантна состојба, а статистиките покажуваат дека околу 2000 лица денеска не можеле да го остварат своето право на глас затоа што нивните податоци ги немало на избирачкиот список. Сепак неколку мене успеале да издействуваат да гласат, бидејќи ваквата ситуација ја пријавиле кај Обштинската изборна комисија. Особено алармантна е ситуацијата во Демирхисар, изјави Џабир Дерал од Цивил Центар за Слобода, кој вели дека во овие два дена таму и како да не постои изборниот молк. Именно во Демирхисар е забележано лице кое што од избирачките места неколку пати излегло надвор за да преку мобилни, односно преку мобилен телефон мобилизира луѓе да излезат на гласање, а во Скопје е забележано и како полицијата сопрела возило кое што превезувало неколку гласачи, при што настанала турканица, исто така одземени се и неколку патни исправи. Од Цивил велат дека нивните наблюдувачи на терен се соочуваат со притисоци кои што во последните два часа сепак се намалуваат, а последниот е забележан во околу 15 часот и 30 минути. Еден од наблюдувачите на Цивил бил противправно и од неовластени лица сопрем, пошто е повикана и полиција и инцидентот е расчистен. За неполна час се очекува да започне пресконференција во Граѓанската асоциација МОСТ, меѓутоа пресконференција најавија и од ВМРО ДПМНЕ, а овој настан ќе се одржи во нивното седиште. За Канал 77, Вања Мицевска. Преку 550 извештаи кои дојдоа од терен, од наблюдувачките и наблюдувачите на Цивил и на ГОНГ, можеме да кажеме дека во овој момент 238 случаи се обработени. Во секој миг доаѓаат нови извештаи за нови нерегуларности. Добро е да се спомене тоа дека сите случаи кои доаѓаат, сите извештаи кои доаѓаат зборуваат за тоа дека има голем број нерегуларности. Нерегуларностите се однесуваат на најмалку една категорија. Извештаите се однесуваат на најмалку една категорија нерегуларности кои се случуваат во земјава во текот на изборниот процес.